зборувате за македонците во Грција со толкав жар. И добро е тоа, но се прашаме што направивме досега за нив во овие 27 години. Ве честно, направивме ли нешто за нив? Преку пријателство, преку тргнување на овој горчлив проблем, што сите овие 27 години леблеше над нас, не беше тек на тонење. Имаме поголеми шанси. Имаме шанси да се изучува и македонскиот јазик и таму, конечно, досега беше забранен. Табу тема беше. Па и грчкиот и овде и се изучува веќе. Имаме шанса да им помогнеме реално, да ги тргнеме границите.